Основци и средношколци од Тетово со песни и рецитали го одбележаа Денот на сесловенските просветители Светите браќа Кирил и Методи. Оваа манифестација беше во организација на Општина Тетово како планирана годишна активност. Како што го одбележувавме Денот на настава на албански јазик, како што го одбележувавме Денот на настава на турски јазик, денеска го одбележуваме и Денот на наставата на македонски јазик, Денот на просветителите Свети Кирил и Методи. Ова е една можност каде што учениците да ги искажат сите нивни изработени програми и се тоа што имаат подготвено во текот на учебната година, со една завршна манифестација да ги преискажат нивните вредности што ги поседуваат во научен и образовен план. Исто така, со вакви манифестации даваме можности да се натпреваруваат помеѓу себе, додека ексклузивноста на овие манифестации се состои во тоа што се вклучени ученици од сите основни и средни училишта, каде што при подготовка на оваа програма беа вклучени стотици ученици и најдобрите програми и изведби денеска ќе бидат представени на оваа програма. Градоначалничката на Општина Тетово Теута Арифи потенцираше дека вредностите на знаењето и учењето се универзални и како општина овие денови треба да ги прославуваме заедно. Логиката или универзумот или концептот на просветителството апсолутно е тој европски моментум каде што дефинитивно знаењето и познавањето на себе си станува логика на постоење, додека изучувањето и учењето на другите, помлади од нас, дефинитивно станува мисија. Таа мисија апсолутно е битна за секој учител. За мене е посебна, имајќи го предвид фактот дека јас потекнувам од едно семејство на просветни работници и вредноста на знаењето и подучувањето на другите е малце повеќе од мисија, е начин на постоење. Мислам дека е многу значајно за нас во нашите училишта што повеќе да отвориме простор за учењето за универзалните вредности, за вредностите на Европа, Европа која има за дефиниција дека сите ние сме различни, но сите ние сме еднакви. Во име на овие вредности, во име на потсетување на улогата и делото на светите Кирил и Методи за словенското писмо во целина, сакам да го честитам овој ден и на сите просветни работници да им посакам многу успех во својата работа. Светите браќа Кирил и Методи се основоположници на словенската писменост и литература и се заслужни за културниот развој на сите словенски народи. Поради нивните заслуги за христијанството, Светата црква ги прогласила за свети просветители.